Saobraќајќи те носат најмногу луѓе во смрт, констатирал Републичкиот совет за безбедност во саобраќајот. Во просек годишно како последица на повреди на патиштата гинат помеѓу 160 и 170 луѓе. Изминатата година, 2015 година, во Република Македонија 148 лица го загубија животот во саобраќајни незгоди. Од нив 9 биле деца на возраст до 4 години и 13 биле деца на возраст од 5 до 18 години. Значи, вкупно 22 лица до 18 години го загубиле животот во саобраќајни незгоди, што исто така е загрижувачки, што значи дека еден клас на ученици, на деца, исто така го губиме годишно, пак како последица на саобраќајните незгоди. Поразителни бројките се и во Кочани. Таму полицијата лани направила 160 записници за саобраќајни несреки со сериозни последици. Од која што имаме една со смртни случаеви, 17 саобраќајни незгоди се со тешки телесни повреди, со учесниците се, имаме 54 учесници со тешки повреди и со мала материјална штета имаме догодено 89 саобраќајни незгоди. Ваквата состојба е резултат на повеќе фактори и околности, но најчести се следниве. Значи, тоа е најчесто управување на моторно возило под дејство на алкохол во комбинација со брзо возење, неправилно престигнување, непочитување на правила за првенство на минување и така натаму. Така што исто така важно е да истакнеме дека она што е карактеристично со саобраќајните несреќи во кои што најмногу страдат младите луѓе се е директна последица предце на брзо возење и управување на моторно возило под дејство на алкохол. Годинава од саобраќаен аспект почна многу лошо, па за неполни два месеца регионот закопа четворица свои жители. Ова го вклучи алармот на црвено, па кампањите за безбедност во саобраќај од Републичкиот совет ги започна од Кочани. Оттаму беа најавени средби со сите општински совети и представници на локалните заедници, но и изнаоѓање заеднички можности за поголема безбедност во саобраќајот.